около детскиот парк тука, ако може да се постави некаква заштитна ограда. Пандека е 01, Велико Влахович и Стефче Патакот. Се среќаваме со луѓето и едноставно разговараме за тековните работи од комуналната сфера, иако често пати се поставаат прашање и од сфера која што не е во домен на локалната самоуправа, но седно, мислам дека отворивме многу значајни теми и мислам дека и ниот период тоа многу ќе ни помогне исто така не само во делот на програмата, туку и во делот на програмата од Советот, кој што ја формираме значи, секоја година и Советот ја гласа, да помогнеме во делот на комуналната сфера. Главно, тоа се работи кои што се однесуваат на паркинзите, патната инфраструктура, водоводната мрежа, канализацијата. Еве веќе имавме исто еден проблем кој што беше исто така спомнат во делот на електрификацијата, еден стар проблем, овде точно кај старата болница.